Во напливот на нови технологии, Форд патентираше една што воопшто нема да им се допадне на купувачите, посебно на оние нередовните со плаќањето. Наречена е системи и методи за враќање на возилото и опфаќа голем број непријатни мерки за потсетување дека ратата од кредитот за него треба да се плати. Најпрво на сопственикот му се испраќа порака во која се известува дека доцни со плаќањето. Доколку не го подмири долгот во разумен временски период, на возилото ќе се оневозможат некои несуштински функции како радиото или климатизацијата. Нареден чекор би било блокирање на моторот и пристапот до возилото, кое сепак во итни случаи, на пример одење во болница, ќе биде достапно. Во финалната фаза предвидено е во некоја година тоа да може само да се врати кај институцијата која го финансирала неговото купување или пак на депото на дилерот што го продал. Оваа процедура би се одвивала во координација со сите засегнати и одговорни фактори, вклучително и полицијата. Официјално од Форд нема коментари за плановите за практична примена на овој нивен патент. Моменталната просечна рата за автомобил во Соединетите Американски Држави изнесува 718 долари, а статистиката покажува дека секој ден се одземаат скоро 5500 автомобили заради неплаќање.